По повод 93 години од раѓањето на Ацо Шопов во Домот на младите во Штип се реализираше натпревар во рецитирање на песни од револуционерот и поет. Општина Штип во соработка со Домот на младите традиционално веќе го организира овој рецитаторски натпревар, кој што го нарековме Младите за Шопов. Имено овој натпревар е по повод 93 годишнината од раѓањето на Ацо Шопов и по повод Денот на градот Свети Никола. Идејата на настанот е да се мотивираат младите да читаат, меѓутоа и да дознаваат многу повеќе за нашите домашни поети, за нашите домашни писатели или генерално повеќе да научат за ваков поет и револуционер како што е Ацо Шопов. Да се рецитира песна од Ацо Шопов е привилегија. Ќе се претставам со беседата за Ацо Шопов, ќе кажеме општи податоци за него и за некои од неговите непознати стихови. Ќе се претставам со песната од Ацо Шопов „Бела тага на изворот“. Оваа година учествувам на овој натпревар и чест ми е што ја претставувам гимназијата. Учествував и претходната година, земав прво место и се претставив со песната и повторно „Црно сонце“. Секако, за најдобрите интерпретации на песните на Ацо Шопов следуваа и награди во категории за основци и средношколци. Во општата фејсбуковска и